Во моментов се вклучуваме на Синтагма, каде што е Маноли Аристотелис, политички експерт и сопственик на две соби во Левкада, кој ќе ни ја објасни грчката страна на договорот од Преспа. Маноли, дали се слушаме? Не. Добро, ќе се обидеме подоцна. Не на грчки е да, Јеленче. Добро, Александре. Маноли, какво е гледањето на грчката страна на договорот од Преспа? Е, какво е? Зависи кого прашаш. Па вас ве прашуваме. Е, не. Е, какво, видиш, некој пие коктел, друга журка све, молотов коктел, пали, некој гаси, исто за Скопје, едни за, други против, 153 пратеници за, договор ратификовано, и сега проблеми, нема проблеми. Македонија нема идентитет, историја, тоа пегла. Е. А ќе ни земете? Е, земе, нешто земе, нешто даде, увоз, извоз, Македонија, Скопје, све супер, нема више МК лепи, нема крси, има само плажа, море, зеза и тоа. Што пари собите во Левкада во август? Одлично, одлично прашање. Ова лето Левкада џабе, џабе, 250 евра, Ачо, за тебе, супер цена, супер море, sex on the beach. Ете и некоја придобивка.